Ваши екселенции, почитани гости, пред две години Русия почна своята брутална агресия към Украина и силно и на Русия за продължуване на тази агресия. Сакам да изразя моята солидарност и чувство за моите украински приятели и колеги. Посебно от изкуствата с Украина, с случванията, които ги доживя самият, кога ви посети в Украина, с алармите, които свиря и дени и ноги. И се како сите земи, които се около Украина, които го доживят известно в осуд на напад в Украина, прекушувайки го между закон според конвенциите на Обединените нации мора да бъде осъдена, територията и суверенитетът на Украина мора да бъде почитувана. Всекой опит унилатерално да се смени статуството со сила не сме да бъде признано никъде в света. Много граждани изгубя своят живот или пък се ранети. Руският напад над болниците, школите и другите критични инфраструктури не само ги унищуват животите на украинците тук и се заканват на нивната имена. Международните закони, включвайки и хуманитарният международен закон, мора да ги осуди овие случувания и некои треба да отговоря. От друга страна, Русия една извърши напад не само върсенито, които и своите млади претяйки в Украина. Ясно е, дека е самото самата соработка на Руската Федерация със Северна Корея ги приказва сите международни закони и санкции, посебно за споделуванието на нуклеарна технология. Заканта страната на Русия, дека ги користи нуклеарно оружие, ги приказва сите закони, регулативи, които ги покриват правата на граѓаните, за да бе защитени от таква опасност. Жално, треба да се побара голема помощ от сите страни на дипломатията да отговорят съответно. Япония повторва дека мир треба да се базира на целите и принципите на Обединените нации. Япония ги поддържа сите опити да се найде мирна формула и дека мора найдеме всеобхватна правда и дългоречен мир в Украина. Ваши екселенции, почитувани гости, народ на Украина исто така треба да има визия за еднината. Премиерът Кишида ја посети Украина во март минатата година, председател Зеленски ги изрази очекувањата и изкуството на японската технологија преку инвестиции да се помогне долгорочната реконструкција на Украина. Пред една недела Јупанија го прати премиерот Шимихари да ги посети японските, украинските компании кои што работат во Јапонија за да можат да се развиват за понатамошен развој и се да постигна осетливи резултати и се подпиша над 50 документи за соработка. Со присуство на конференцијата за мир и безбедност на светот, ние поддржуваме поддршката и понатаму. Оваа година нашиот министер за внатрешни работи ја потенцираше потребата за реинтеграција на семействата, заедниците и сите држави на Украина и го пристави план
изкуството на Япония и нивните, и за да се вратат луѓето в Украина. Понатаму министерот рече дека ја посети, ја посетила Буча за да, да види со своите очи што се случува со агресијата, но и да поразговара со луѓето во градот. Та рече дека мора да се работи кон заштита на децата и жените кои што се посебно под закана во војните и да се обезбеди човечка угодност. Та дава ја поздрави храброста на украинците кои што заедно застана против руската агресија долго време. Но иницијативите не беа целосни исполнети. И тоа ќе биде многу тешко доколку Русија не ја прекине својата агресија. Уште еднаш, силно ја бојкуваме Русија да ја прекине агресијата и тоа веднаш и да ги врати сите препознати територии на Украина во нејзино владеење. Екселенции, гости, ова е над сите принципи, ова нема претекст. Затоа Јапонија заедно со своите сработници ќе продолжи да стои кај Украина се додека е тоа потребно. Благодарам за вашето внимание и слава Украина.